Zaev baraše od mene da vlijam vrš članovi na sudski sovet, da bide razrešen jedan predsjedatel na sud, a otkako odbiv za kratko vreme antikorupcijsko otvori predmet protiv mene za platformata na Matka. Ova spored gradonačalnikot na Saraj, Blerim Beđet je pričinata poradi koja antikorupcijska rešila da go goni krivično, a ne poradi nepostapuvanje za platformata. Според беджети вакви од предлог од страна на премиерот Заев стигнал на 17. јули, а откако одбил и рекол дека не може да влие на членовите за кратко време, антикорупцијска го отворила овој предмет. Премиерот на владата на Северна Република Македонија ми се јавува и бара од мене да влијам до одредени членови на судскиот совет како би гласале за една одредена точка во нивниот дневен ред, што нормално јас поукажав дека тоа не можам да го сторам, за разрешување на председател на одреден суд во државата. Беджет исто така вели неа исклучува можноста и за организирање на референдум во општина Сарај за жителите да се изјаснат за дивоградбите. Били се сретнали со градоначалникот на Скопје Петре Шилегов, кој вели од него барал да се урне едно од дивоградбите на Матка за во јавноста да се добие впечаток дека нешто се работи. Шилегов потврди дека се видел со Беджети и дека поради барање на граѓаните побарал уривање на платформата. Му порача на колегата од Сарај да не се занимава со, како што рече, ефтино политиканство во врска со притисокот за кој Беджети ги обвинува СДСМ и премиерот Заев. Шилегов вели не е запознаен. За мене ова е искрено ефтино политиканство, ако е така кажано, не сум, не имам слушната таа изјава. Матка е природно богатство. Природните богатства припаѓаат на сите граѓани на државата. И таа не може да биде, да, таа е ресурс, бидејќи се наоѓа на територија на општина Сарај, може да биде економски ресурс за граѓаните на општина Сарај. И решението за кое што јас се залагам законско е да биде такво што градот, општината, државата ќе управуваат со кањонот на Матка бенефитите, што е многу логично, ќе ги има локалното население кое што живее таму. Телевизија 24 побара стафи од владата, но и како ги коментираат обвинувањата на Беджети упатени кон премиерот Заев, оттаму до емитување на прилогот не одговорија. Првиот човек на општина Сарај пак веќе најави кривични против членовите на антикорупцијска кои гласале за отварање на овој предмет во врска со платформата на Матка, но и против претседателката на комисијата Билјана Ивановска. Кривичните вели ќе бидат за злоупотреба на службена положба и овластување на антикорупционерите. Антикорупцијска пак кривично го гони дека наместо да постапува побарањата за платформата на Матка, тој документите ги чувал во фиока.